Мене гледач. Се ногаме во еден од најстарите македонски театри, драмскиот театар. И токму овој театар е вистинското место за разговор со мојот гостин, за кого важат зборовите, театарската сцена, штиците што живот значат. Додека да го откријам неговото име, само едно нешто ќе спомена. Тој повеќе од 40 години е на оваа театарска сцена, играјки бројни улоги, од сериозни па до комични. Но не го гледаме и слушаме само тука на оваа театарска сцена, туку и ден денес неговиот глас убаво може да не насме, слушајки го на легендарната Хикирику, а исто така и можеме да го видиме и на старите и на поновите македонски народни приказни. И верувам дека вие, почитувани гледачи, веќе си предпоставувате за кого станува збор. Токму така станува збор за Ванчо Петрушевски, кој од неодамна се закити и со една престижна награда 23. октомври. Добро вечер, господине Ванчо. Здраво, живо, здраво на сите. И на почетокот да ви честитам за наградата. Благодаря. И ви сакала разговорот да го почнеме со токму со оваа награда. Како, дали бевте изненаден, еве, што сте добитник, нели вие еден од добитниците на оваа награда? И какво значење има за вас таа? Па, ова е награда, јас и реков дека најверојатно ова е доживотна награда. Така мислам, затоа што оваа награда веќе е признание на највисоко ниво што може да се добие кај нас во Македонија. Што не значи дека пак не можам да речеме, јас не би можел да добијам награда во Прилеп на нашиот нели голем фестивал или во Струмица и секаде кај што е. Може да се играат представи и да се конкурира за тамошните награди. Оваа награда за мене, можам да кажам, беше задоволство да ја добијам. Оваа награда е признание за се она што сум направил досега и мислам дека на еден начин е не така изненадување, туку е сатисфакција за сета моја работа. Нормално, ова награда не ви е една и единствена и прва. Сигурно имате освоен број награди, па да се подсетиме што се и какви награди имате добиени. Па е вака, значи првата награда ја доби во Прилеп со представата Дупло дно. Тоа беше една така, тоа е на Горан Стефановски текст на Унковски режија, кај што игравме, па може да кажам сега, одбрани артисти. Таму учествува Милица Стојанова, Ацо Ѓорчев, Благоја Чоревски, Јовица Михајловски и Ненад Стојановски. И јас, нормално. Е сега, за мене беше најголема чест та награда што ја добив, бидејќи во представата имавме голема конкуренција во самата представа, не само во она што се вели театарски игри. Тоа беше некаде 83-та, 4-та година, тука некаде. После 2 години или 3 години, 87-ма, 8-ма, ја добив и втората награда. Тоа е за представата Собирен центар во режија на Коле Ангеловски. Тоа беше исто така изненадување за мене. Јас и првиот пат се изненадив, викам, зошто баш мене. Ама ете така, сега кога ја гледав, имав шанса и да ја гледам представата Дупло дно, после толку години, и навистина тоа е една вака изворедна представа, со изворедни креации, и јас од самиот себе се изненадив дури. Втората награда ја добив во Собирен центар за улогата. Тоа е една од главните улоги, нели? Ми е главна улога всушност. И потоа следеа еден куп други награди, кои што ги
вбројувам во исто така многу значајни. Затоа што тогаш ги доделува, ние имавме многу навистина престижни вестници. Тоа беа Нова Македонија, Вечер и уште неколку кои што се баве и со ова така да речам естрадна сцена се, тоа беше екран. Јас добив на Вечер, два пати бев прогласен за артист на година. Тоа беше една награда која што се правеше анкета, ги собираше гласовите на колегите во театрите за остварена улога во текот на годината. И тоа е навистина кога колегите ќе те изберат за артист на година, тогаш е голема работа, не е мала работа. Значи два пати таа имав. И екран доделуваше исто така награди за ТВ лице на годината. И тие и два пати исто така бев ТВ лице на годината, која што ја доделуваше екран. Па мислам тоа се кајна за една вака малечка земја како што е Македонија со 2 милиона народ на вистина. Доста награди. Доста награди, награди кои што имаат на вистина големо значење. Така. Да се вратиме малку на времето кога бевте дете. Дали од секогаш сонувавте да бидете актер, глумец или сосема случајно заплувавте во овие актерски во? Да ви кажам, значи, јас постојано велам дека ако не бе, имам уште една Божја дарба, тоа е сликарството со кое што се бавам од многу малечок. Тој талент го побуди еден професор во основно школа, а јас учев во Карпош. Имавме еден прекрасен професор Иван Киселички, кој што ја разбуди го разбуди тој талент кај мене. Во исто време ние бевме другари, растевме заедно со Гоце Тодоровски. И беше интересно тоа што ние уште тогаш спремавме некои мали скетчеви кои што беа нормално школски. Меѓутоа се трудевме да бидеме интересни, да ги насмееме родителите кои што дошле на родителска средба. Знаете колко е чудно тоа, сите деца бегаат од родителска средба, а ние чекавме да имаме родителска средба, па да направиме со Гоце нешто. И тоа беше интересно. Најверојатно дека овие две работи понатаму продолжија да се развиваат. Така, да кога јас веќе можев да направам избор што ќе работам и како ќе работам, некаде кога веќе бе втора година гимназија, јас синхронизирав во некои наши македонски филмови. Спонци почнав да навлегувам во тие води. Доста оддамна синхронизирам. Значи не се само турски серии сега. Точно. Да. И тоа беше многу интересно. Во исто време и статирав во Народен театар. Значи веќе влегов на згазнав на штиците наши, нели театарски. И од тука понатаму полека, како да кажам, тоа сцената ме окупира, ме заведе сцената. Така да кога завршив гимназија, веднаш се запишав на академија во Софија. Тогаш имаше едни неподобни политички ситуации, кај што нас македонците нормално не истретираа како заморчиња. Така да ние што бевме во Бугарија студиравме, јас прва година само завршив, ми го земаа пасошот, тогашната југословенска, нели, југословенско уредување, за кое што ние бевме опасни, бидејќи одиме во Бугарија, да не преобратат бугарите, нели. Ни го земаа пасошите на сите, ни ги одземаа пасошите. Среќа, Мето, Чоре и Марин Бабиш завршија таа година, јас бев прва година. И така јас морав да се префрлам тука на академија, тука и завршив, дипломирав кај Димитрија Османли, тој ми беше професор. Меѓутоа, во исто време додека студирав, значи веќе втора година, почнав да се појавувам во овој мој матичен театар сега, што е, тоа е некаде 72-3 година. 72-3, Унковски го правеше јас Клауди, ние како студенти
учествувавме во представата и јас дури имав една многу интересна сцена која што се запамти во представата, мислам така, ете, тоа моја беше пионерско газење на оваа сцена. Тоа ви беше првата представа која што е? Па беше првата представа во овој театар. Потоа, како студент играв во една детска представа, Бошко Буха, тука ние са, ги запознав колегите кои што веќе беа во театарот, со Дади Ангеловски станавме многу добри другари, и понатаму продолжиме, значи, веќе да работиме. Кога почнав да работам, кога се запослив 75-та година, бев веќе малтене член на овој театар. И од тука тргна целата работа. Првата представа беше моја значајна представа, Ослободување на Скопје, со која што добивме многу награди надвор од Македонија. Знаете, тоа беше интересно, што јас таму прв пат добив една навидум улога која што не даваше многу можности на читачките проби, така да кажем, бидејќи играв еден лик на човек кој што не зборува. И на крај на представата прозборува, таа беше една многу интересна и за мене значена улога. Луѓето кои што гледали ден-денес се сеќаваат на таа улога на Лудиот Вавол, за која што на стерилно позорие во Дуга, тогашна Дуга, излезе еден напис «Ослободжење Скопља у знаку Лудог Ваве». Тоа за мене беше едно големо, не беше награда, ама беше преголемо признание. Понатаму, тие години Солунски патарди дојдоа, веќе ние ја освоивме сцената на Дравскиот театар. И од тука почнаа веќе да следат телевизиски серии, телевизиски емисии. Почнавме, ние во тој период ја станавме членови на македонската естрада. Тогаш имаше југословенска естрада и македонска естрада. Почнавме со тие наши настапи за естрада, естрадни настапи, кои денес се викаат стендап, нели популарно наречени. И дури таму имавме, добивме признание ние, неколку души, Гоце, јас, Кате, Мешко, на таа естрада. Подоцна, нормално и други колеги се приклучија кон таа естрада и беа многу успешни. Тоа се првите чекори што велам јас. Па јас понатаму имав околу, се вкупно околу 50 на премиери, представи кои што оставиле печаток во драмски театар, а нормално и го нос, мислам и јас сум оставил печаток во тие представи по кои што, еве, дури се паметат некој по мене, Чудото на Свети Ѓоргија, Маратонците и така. Ете, тоа е на кратко една моја животна приказна. Имате одиграно бројни улоги. Дали ви се случило некогаш да го заборавите текстот? Па, да ви кажам, јас мислам, не имаме долг процес на работа. Значи, тие проби се нормално прво на маса, читачки проби. Ние го анализираме секој збор, секоја реченица. Така да тој текст се врежува во нас. Може да се случи човек, ако излезе од контекст на сцена, да речеме да забореме нешто. Јас се сеќам на една представа, «Нокс против водици», ја режираше Диме Станковски. Јас го играв кловнот и на оваа сцена овде висев горе на една љуљашка на 10 метра височина и почнуваше представата со мене. Па имав еден монолог од 3 страници. Шекспир. Јас да ме прашаше некој надвор од сцената да кажам една реченица од монологот, не знам. Не можев не се сеќавав, не знам зашто станува збор, мислам, тоа беше чудо. Меѓутоа нашата психа е како компјутер, ба и во одредени ситуации кога ние се наоѓаме на сцената, текстот сам доаѓа. Значи, јас кој се качев на љуљашката горе, текстот сам ми доаѓаше горе на сцена. Така да,
реков може исклучителни моменти, некој па да се случи, да се текст, мислам дека тешко може да заборави глумец кој што е, мислам, кој што работел на сцена. Меѓутоа, еве, ние игравме и доста представи во кој што и дадовме дел од себе. Значи, ги надоградивме со некои соодветни импровизации кои што влегоа во представата и станаа дел од представата. Така беше еве, во Солунски патрди, па велам во таа маратонците, во многу, на мала сцена. Ние овде го, сме, така, нели пионери која ќе речат, ние направивме кабарево на малата сцена. Јас се случуваше некој па да играм детска представа, вечерта да играм вечерна представа и да играм и кабаре од 10 саат. Значи, тоа беше еден, театарот беше индустрија. Ние многу работевме, многу игравме. Искрено, ја ви се воодушевила. А во исто време и снимавме. А во исто време и снимавме. Многу текстови, нели, секој различен се. Да, да, така, така, така. А дали во, например, на почетокот, особено на кариерата, имавте трема? Некој што сте имале трема? Чудно, јас, значи, од прва година, кога се запишав во Агна Академијата во Софија, се запознав, нели, таму се запознавме и почнавме, станавме цимери со Чоре, Марин Бабич. Јас, ако можам да кажам дека Чоре беше човекот кој што ме истренира во животот, оти ние после игравме многу на сцената со Чоре заедно. Тука имавме неколку представи кај што бивме само јас и тој. Игравме Zoo Story, зоолошка приказна, игравме заедно, игравме на Горан Стефановски еден текст «Сега му е мајката», тоа бе прекрасни представи со кои што одевме на фестивали надвор на Македонија и така. Значи, од која ќе ја совладаш представата, трема нема. Нема, јас сум човек што немам трема. Значи, штом сум спремен да излезам на сцена, нема трема. И тоа е добро за представата, затоа што велат има позитивна трема. Имам јас позитивна трема 3 дена пред премиерата, кога во главата ги спојувам сите коцкички, се што треба 3 дена пред премиера. Почнува трета генерална проба, втора генерална, прва, или прва, трета, втора, трета, и премиера, и веќе јас на премиерата немам трема. Подготвен. Да. Еве, јас ве паметам по повеќе по хуманистичните, нели? Да, да. Но еве, имате и нели... Па јас сите награди ги добив за драмски улоги. Така, но сепак имате, нели, одиграно и сериозни... Так, точно така. Што ви е вам полесно? Дали да одглумите сериозен лик или пак да ја насмеете публиката како? Морам да кажам дека комедијата е потешки од жанр во театар. За да се направи контакт меѓу артистите и публиката и да се доведе публиката во таква еуфорична состојба да се смее, е многу тешко. Значи, треба голема мајсторија. Мајсторија е потребно, како што реков, заради тоа што многу пати може и да се претера во таа настојување да се насмее публиката. Тука веќе почнуваат да се мешаат разни баби и жаби што велат и да се добие невкус, не представата да се уништи и така нато. Али комедијата во секој случај бара голема концентрација, голема ангажираност за да може точно да се шета публиката и да се игра со неа. Еве, пред да се договориме, нели, за разговорче во денеска, малку ни беше потешко да најдеме, нели, термин, затоа што бевте ангажиран. Точно така. И снимавте. Да, снимав. На што конкретно? Работиме ние, знаете како, ние бевме генерацијата која што во телевизија внесе, како во театарот и во телевизијата, внесовме нов дух. Направивме, почнавме со македонски приказни да снимаме како експеримент многу одамна, негде 84-та година, може 83-та тука. Кога уште не биле многу родени од нашите
артисти млади кои што сега нели работат со нас. И тоа стана подоцна бренд на телевизијата. И не само што стана бренд на македонска телевизија, туку сите телевизии почнаа да ги експлоатираат тие македонски приказни. Ние во еден период престанавме да работиме македонски приказни, меѓутоа јас мислам дека желбата да се снимаат македонски приказни е убава, само што за тоа треба навистина школа. Значи што викаме ние, треба доста знаење, треба требаше тие што се обидоа да снимаат македонски приказни да искористат нешто од нас за да научат како се игра во приказните, што се прави во приказните. Оти приказните имаат навистина треба да бидат приказни. Се извулгаризираа на еден начин. И затоа ние решивме сега ево да се зафатиме една старата екипа и да ја направиме да го вратиме брендот на приказните. Јас ноќти гледав една македонска приказна, снимка од една македонска приказна од последните што сме ги работеле, монтирана, направена. Можам да кажам дека е тоа навистина на завидно ниво. Толку е добро направено и мислам дека еве ние го направивме тоа што ни беше задача, да ги стварно да го задржиме нивото на македонските приказни. Така, ето тоа баш ми беше следно прашање, значи да направите една паралела од некогашните македонски стари народни приказни и денеска. Вашиот глас имаме можност и ден денес да го слушнеме на легендарната Хихирико. За среќа се уште постои. Е, па да ви кажам, Хихирико, јас бев од младата генерација на времето, прв што влегува во Хихирико, Стофе Штериовски ме покани на времето, значи, во стара телевизија. И од младите артисти, нормално, тогаш бев многу млад. Еве до ден денес сум во Хихирико и гордост е да се биде член на таква екипа, како што е Хихирико. Таму во Хихирико многу се обиделе да, значи, и се правило, нели, проби да гостуваат и други артисти. Тоа е во таа емисија, навистина, артистите творат на лице место. Значи, добиваме текст и ние на лице место веднаш го играме тој текст. Тоа е исклучителна концентрација и знаење. Едно време, навистина, се слушаше оваа емисија многу. Па и ден денес ја слушаат. Така, тоа така да ве прашам, дали денеска? Да, и ден денес ја слушаат. Има, често јас сречавам, нели, мене ме сречава да слушнос луѓе кои што велат во недела, во 11 часот, што и да правам, ја слушам емисијата Хихирико. Значи, тоа е, емисијата си го задржала нивото на која што беше. Па ние имавме и настапи на неколку, во универзална сала, да речеме, на 20 годишни на Хихирико, на 25 годишни на не знам на колку таму, на сите тие јубиларни години правевме и настапи во живо. И тоа беше многу интересно. Беше ново нешто, мислам. Едно време имаше и радио драми. Постојат ли денес или? За жал, јас ќе кажам дека телевизијата и радиото во еден период, нели ние сме живееме во една млада држава, политички неспремна да ги сочува некои работи, да ги одржи на истото, не овој така натаму. Најверојатно поради некои си политички манипулации. Во еден период имаше во телевизија еден генерален директор, морам да кажам во машки род, мислам на женски, значи, кој што најверојатно имаше задача да ја растори телевизија. Тогаш ја цела телевизија се распушти. Чалгиите ги распуштија. Тоа е оркестарот. Оно што беше камерниот оркестар на македонска телевизија, народниот оркестар, се распушти. И тогаш замре и драмата. Значи,
имаше иначе артисти кои што беа вработени во Македонска телевизија и работеа на во оние беа актерите кои што учествуваа во сите радиодраме, тоа им беше нивна задача. Ај, ние гостувавме. Јас имам многу радиодраме снимени и ден денес ги слушам. Сега ги репризираат тие радиодраме. Голема улога таму одигра Софија Варчаковска, која што на еден начин многу се бори за да ја оформи таа повторно мала детска радиодрама и тоа е успешно. Таа се обиде да ја врати и радиодрамата, меѓутоа неуспешно. Еве, не се снимаат радиодрами, за жал. Вие бевте дел од една група на врвни актери, како што се нели Гоце Тодоровски, Дади, Ѓокица Лукаревски, така, Благоја Чоревски, Димче Мешковски, кој што еден период многу не развеселувавте, не насмеевте до солзи, да, да кажеме, не само тука, туку и надвор од Македонија. Се подсетиме на тие убави времења. Па да, ние во тој период, велам, кога навистина многу работевме, направивме и неколку приватни проекти, кои што потоа стана и дел на репертуарот на Драмски театар, така е со представата Женски оркестар, која што дојде веднаш после Чија, си мислам, дека или Греф, или Шприцер. Не знам, така беше во тој период кога ги работеме тие представи, рекол, мај да направиме нешто друго. Сашко Насев, на еден текст од Жана Нуи го трансформира и нормално го разработи, метна наши нели, елементи и место жени, ние влеговме во тој женски оркестар, мажи. Тоа беше, навистина, бум. Гостувавме во Австралија со таа представа. Па мислам дека тоа што и тоа ние ја направивме надвор од Драмски театар, потоа влезе во репертуарот на Драмски театар и доста театарот во тој период заработи една завидна сума на пари затоа што беше постојано преполн салон. А со таа представа бевме во Австралија. Е, јас во Австралија сум бил 11 пати, значи точно, од кои што 4 пати сум правил представа таму. Со мене биле во еднаш заедно бевме јас, Дади, Димче Мешковски, Гоце Тодоровски. Следниот пат бев јас со Катерина Крстева. Третата представа беше со Ѓокица Лукаревски и со Унџел. И четвртата представа, во која, значи јас во сите 4 игра, беше со Шенка Колозова. Бевме пред 3 години. Со многу добра една представа. Ние бевме двајцата од тука и нормално има во Австралија еден интересен театар, Бумеранг, во кај што ние гостуваме заедно со нивните членови. И прекрасно, мислам, таму направивме многу представи, многу наша, сета наша публика што живее во Австралија, можам да кажам дека е сигурно околу 400.000, 300 до 400.000 македонци има таму. Ја гледаа представата. Дали тоа беа комедија или? Па во главно комедии, многу интересни. Јас дури мислам дека би требало да се направи еден напор тие комедии еднаш да се направат и овде, да се одиграат тие представи. Таму има еден наш македонец кој што има напишано 23 текста за представи. Мислам, тоа е завидно да има еден автор 23 текста. Кај нас во Македонија, мислам дека и најголемите драматурзи немаат напишано толку. Таму функционираше Миша Автаровски беше, так. Да, тоа е Миша Автаровски, кој што и го водеше тој театар Бумеранг во Австралија. Така, се денеска постои австралиско-македонски театар, кој беа гости така, преку години. Така, така. Доста се активни. Така. Таму. Еве да позборуваме за, односно, дали во текот на тие нели снимања на комедиите сигурно имало и некои анекдоти и гафови. Можеме ли да се подсетиме на постојано, постојано има.
Чекаш, а, било весело, знам. Знаете, ние бивме таква екипа да се надпреварувавме кој ќе направи нешто поинтересно. И тоа автоматски влегуваше во представата. И на тој начин се изградија тие представи. Ние се случувало да се паѓаме од смеење на сцена и за време на представа некој пат, тоа нормално и публиката го прифаќала, а и за време на пробите. Се ме вативте неспремен да се сетам на некој од тие такви збиднувања, меѓутоа можем да кажам дека ние со задоволство, со големо уживање сме ги правеле. Сме уживале во секоја сцена, сме решавале сцени, мислам, ете така, колективно. Тоа беше наше живење на сцената. Што не значи и денес, да. Не, што не значи и сакам да кажам и денес, ние еве сега имавме премиера во Пролетоска, во која што бевме измешан еден измешан ансамбл, неколку од старите артисти и па повеќето млади беа, да речеме, бевме ако речам 5-6 од постарите артисти, другите 20 беа млади. Така да и тука ние се сплотивме пак, работевме заедно. Еве сега, да речем, се спремаат нови проекти во кои што се исто така се меша старите артисти со младите. И тоа е најдобриот начин на школување на сцената. Затоа што академијата не е доволна и нема доволно време за еден млад човек. Тоа е само запознавање со материјалот што се вели, што се вика сцена. Немаат време да го изучат тоа. Сето останато се учи на самата сцена. Еве, рековте дека соработувате, работите со млади актери, па има ли Македонија денес талентирани? Јас мислам дека има. Има, имајте како, има талентирани и многу млади, а и не една средна генерација. Јас не зборувам само за нашиот театар, зборувам воопшто за театрите, зборувам и за македонски театар. Еве сега е формирана комедија, театар на комедија. Сегде се распоредени една така поголема група на млади талентирани артисти. Мислам дека не е театарот во криза од таа страна, од кадровска страна. Театарот е во криза од други обштествени збиднувања, од тоа што народот, да речеме, почнува друга, не се бави со други работи, нема време себе си да се изгради. За жал, јас се уште, кога одам низ Македонија, среќавам луѓе кои што велат, додека бевме студенти во Скопје, ние бевме постојано во театар. Дали драмски, дали народен, така. Сега, овде во Драмски театар ние имаме едно бифе надвор, во која што секој ден има од 100 до 300 млади луѓе, студенти, бидејќи во околу Драмски театар има неколку факултети. Тие деца не ни знаат дека се во бифето на Драмски театар, не ни знаат, нити имаат некаква визија, дека идеја да дојдат во театар, да видат представа. Тоа е чудно нешто. Мислам дека тоа е... Тука е кризата, тука е колапсот на образованието. Тие да не знаат дека постои театар во бифето во кое што седат. Така, зашто е тоа така, например? Па реков, колапс на образованието е тоа. Знаете, чудно е, најверојатно тие не биле театарски, како ученици уште, не биле запознати со театарот, не знаат што значи театар. Не биле на театар. Не бил театар кај нив да видат што значи театар. Така да, ете, тоа е. И тие живеат во едно, така мислам, во едно сивило незнаење. Ја мислам дека е абсолютно незнаење за што значи сцена, што значи театар, што значи едукација. Оти публиката се едуцира од представите. Така. Да, имаше еден период и кога фактички актерите на некој начин го допреа дното, значи публиката јас нема. Точно така. Точно така. Се испразниа театрите. Но како да лека по лека почнува да се. Па еве да ви кажам, меѓу другото и ние се трудиме да на некој начин театарот им го однесеме на луѓето кои што не можат да дојдат да го видат. Ние со Колозов уште на времето имавме направено на прво направивме прв приватен театар, 84-та или 85-та година, се викаше Модро Окце. Mm-hmm.
Направивме неколку представи со театарче Модро Окце. Беше автор на текстот Русомир Богдановски. Игравме тогаш, првиот текст беше од него. Игравме на Заборавениот остров. Го отворивме Скопско лето, се сеќавам, дали 84-та или 85-та година, не знам точно. Потоа, направивме уште неколку представи и одевме и игравме низ цела Македонија. Игравме и во овие ноќни, клубови ноќни. Во Мусандра игравме многу представи, а игравме низ цела Македонија, низ, по тие сцени што се во тие домови за култура, што се во внатрешноста. И ден денес, еве ние сега, после тоа нормално се формира еден театар Колозов. Го нарековме во чест на починатиот Колозов и ние и ден денес одиме и играме представи за деца или ако имаме некој нели вечерни некој вечерен програм во внатрешноста. Играме по училишта, по домови на култура. Сега бевме во Прилеп, игравме три представи на Љубопитната принцеза, така се вика представата, во Домот на културата во Прилеп, во Марко Цепенков, имавме 1600 деца. Дали ви се приклучуваат и младите актери во... Па и младите, апсолутно. Еве, јас ќе кажам, новите приказни ги работиме со Владо Дочиновски, тој е доста млад актер, кој е многу успешен е... Игра и во театарот во Куманово, сега бевме на една убава премиера, во која што тој доминираше. Така да, еве, се едуцираат, се, луѓето и се занимаваат, и тие што сакаат, се занимаваат со таа работа. Еве, наред дојдоа и турските серии, не изглежда прашање. Или, актери, дори и ваше од глас, мисли, че сме го слушнале на, не ви како сигурно. Да. Турски серии. Што мислите вие за ова? Сега ќе ви кажам. Значи, или? Точно тоа сакам да ви го кажам. Јас, кога студирав во Бугарија, 70-та година, 71-ва, така е доаѓа, значи, таму гледав американски филмови синхронизирани на руски. Пошто во Бугарија се зборуваше и рускиот јазик, има многу мони добро познавање. Го гледав Спартак со Кирк Даглас синхронизиран на руски. Па место ја лавио, вели ја љубју тебја. И така натаму. Во Германија гледав, јас 88 година играв во еден филм за CDF во Германија. Во кој што во Германија они сите филмови ги синхронизираат на германски. И имат еден многу добра школа на артисти кои што синхронизираат. И специфично е тоа што тие имат одредени артисти кои што ги синхронизираат успешно американските артисти или француските или италијанските и бојата на гласот се бара да биде иста како артистот кој што игра. Така да неверојатно е кога ќе прозборува некој артист во англиски филм на германски, а јас знам дека гласот дека зборува германец го синхронизира, меѓутоа бојата на гласот е потпуно иста. Исто во Турција. Во Турција се синхронизираат сите американски филмови на времето. Во Италија, значи, сите филмови американски, француски, европски се синхронизираат на италијански. Што значи тоа? Тоа значи заштита. Во Франција не може да биде да не биде синхронизирана на француски, англиски филм, да не... Значи, заштита на јазикот. Тоа кај нас, ние немавме сознание за такво нешто до, нели, до вчера, што се вели. И нормално, кога се појавија првите синхронизирани серии, луѓето беа, па ние са, не е убаво, не знам, цакаме да чуеме на оригинал како е. И кај нас се прави исто така аудиција за да видиме која улога на кој глас одговара. Прво и основно се прави синхронизација за заштита на јазикот. Сите земји на Запад,
и на исток си го штитат својот јазик со синхронизација. Второ, синхронизацијата е добра, меѓу другото, и за оној дел на население кој што не знае да чита или пак не може да чита. Има, нели, постарите не гледаат, и тогаш они го слушаат и се поистоветуваат со ликовите кои што ги синхронизираме ние. Така да ја сметам дека е тоа добро, дека треба да се да се оди на синхронизација заради обстојување на македонскиот јазик. Јас сум сведок денес дека први кои што го расипуваат македонскиот јазик се новинарите. Млади новинари и новинарки зборуваат на еден расипан македонски јазик со еден нелогичен акцент, со една тенденција во говорот да го сменат македонскиот јазик. Тоа не смее да се дозволи. Треба да се вратат на училиште, не да зборуваат како во градинка. Во македонскиот јазик се знае точна интерпункција. Се знае кога има точка, дека реченицата завршува и се точката означува дека крајот, со спуштање на интонацијата, ја завршуваме реченицата. Не може реченицата да заврши во воздух. Ето, затоа треба синхронизација, да се учат на македонски јазик. Литература. Литература на македонски така, јазик. Колко е тоа тешко, например, да се... Тоа е исклучително тешко, да ви кажам. Значи, ние имаме бара многу, како да кажам пак, навистина не може секој да синхронизира. Се обиделе многу минам, но да, за да се добие, затоа и главните ликови најверојатно ги синхронизираат артисти кои што имаат поголемо искуство, поталентирани. Затоа што на еден екран ви оди серијата, на другата ви оди текстот, а на уши слушалки од оригиналот. И ние се трудиме да ја погодиме бојата на гласот, темпераментот на улогата, да го изговориме точно во она липсинг, да направиме како што. Тоа е исклучително тешко. Јас искрено да кажам, од 4 сати повеќе не можам да работам на синхронизација. Не можам, напорно е, премногу напорно. Но многу сте добри, мислам, и коментариве, и јас да, се, дома па, тоа, си правиме. Се трудиме, да. Но сте добри. Да. Велиме дека сте подобри од тие оригинали. Се трудиме, така тоа. Вие се занимавате и со сликарство. Па, во која техника работите? Па јас, видете, во сликарството барам начин да се доизразам себе си. Или да го забележам тоа кое што не можам да го искажам преку мојот занает. Велам, сликарството ми е Божја дарба, а талент, а артист кој што се бави, нели, и талентот ми е преусмерен кон глумата. Се бавам многу одамно со сликарство, до сега имав едно 5-6 самостојни изложби. И сега во театарот, така за овој јубилеј мој, направи, не јубилеј, туку во знак на ова награда која што ја добив, реков, чекај да направам нешто и да изложам некоја слика. Ја овде немаме соодветен простор за изложба, затоа јас се обидов така да аранжирам во тој простор 7-8 мои до 10 слики. Јас сликам, кога сликам со масло, значи во таа техника, се инспирирам од се околу мене, дури и од, значи, и на внатрешен порив, најверојатно на масло, во маслото кога работам е она помрачната моја страна, нели? Меѓутоа, ја го обожавам акварелот. Работам акварел. Во акварелот се трудам да биде што поубав, што повесел, поверодостоен, и мислам дека успеам во тоа. Што ме инспирира? Па ме инспирира се природа, слика ми мртва природа, значи се што она што може, светлото ме интересира, на како во кој ден на денот, какво осветлување имаат предметите, сакам да го постигнам тоа верно, да се искаже, значи, до фотографска точност некогаш,
а некогаш и да, да може гледачот, нели, сам да си да го доживе оно што треба да биде представено на сликата. Дали ве сликате во моменти кога ете така сакате да се опуштите или се велите денеска ке сликам? Чудна работа е тоа да ви кажам. Значи инспирација за сликање за мој јас како зборувам за мене е се во природата, се околу мене и јас често пати значи фактографски ги гледам работите, ги меморирам фактографски и после тоа се трудам да го пренесам тоа на сликата. Не е тајна дека и добро готвите. А, тоа. Ја снимив едно 390 рецепти и тоа го правам со големо задоволство затоа што јас обожавам да имам гости, да имам моите пријатели да ми доаѓаат и за нив да правам специјалитети. Значи да направам нешто да ме сакаат повеќе, нели, така викам јас. И тоа е убаво, знаете, а еве јас гледам дека во светот тоа е многу сериозна работа. А тоа е во светот веќе има школи за готвење, има сериозни програми на кои што се презентираат јадењата. Оти јас во моеве патување на светот сум видов дека на запад луѓето не знаат ни да готват. Тие се хранат во тие нивни брзи јадења. Јадат и по ресторани нормално. И не знам дома кој ќе влезете кај некој дури нема што да јадете, значи може да останете гладни. Така да тоа кај мене влезе само од себе, не знам како така некако и успешно го реализиравме на телевизија. 390 рецепти. Кој е вашиот специјалитет? А, мојот специјалитет. Знаете што? Што најмногу сакате да го. Знаете што? Во една прилика кај мене имав некои гости од Германија, не знам од каде беа, гости на ќерка ми всушност и таа е сликар, ете таа наследила од мене. И имаше гости од факултетот од Дизелдорф, мислам дека беше, од Германија, беа гости кај нас, 15 млади студенти. Имаше и од незината класа, исто беа 15, 20-30 луѓе се собравме со професори и така натаму. И жена ми вели, слушај да направиме нешто, јас имам и фурна една таму кај мене во таа викендица. Да направиме, да испечеме јагне. Велам, јас ќе испечеме јагне, ама јас сакам да направам една тава со тавче графче, со граф. Ама ти со тој твој граф, нели? Јас само една сум снимал како се прави граф, сакам да ви кажам. Значи, од 390 рецепти, една сум направил граф. Меѓутоа, еве, и кога дојдоа гостите, јагнето остана го изедоа гравот. Така да, јас немам омилен рецепт. Јас сите рецепти се предизвици да се направи нешто. Да се експериментира. Да, да се експериментира. И секој јадење што го правам е различно. Другото, може да истите елементи се користат, а различно го правам. Господин Ванчо, ви благодарам. Навистина, вие сте еден од редките олигарничности кои сте непресушен извор за нас, новинарите, за безброј прашања. Но толку ни е времето. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам секое добро. Благодарам и јас што имам можност еве да поразговарам со вас. Јубаво е што нема, знаете, постојано на вакви разговори нешто новиналите брзат или сака да ме прекинат. Овој пат на вистина ви благодарам што бевте добар слушател на оноја што го кажав.